Од вкупно 115 пациенти кои се лекуваат во странство од повредените во пожарот во Кочани, пет од нив се во тешка здравствена состојба. Министерот за здравство Арбен Таравари најави дека од пациентите кои се лекуваат во болниците во земјава, 12 ќе бидат отпуштени денеска на домашно лекување. Пациент кој се лекува во Белград и е во добра состојба ќе биде донесен на понатамошно лекување во Скопје, за подоцна да биде пуштен дома. Денеска испишуваме 12 пациенти и практично ќе останат 27 пациенти кои што се лекуваат во болниците во Скопје. Исто така во странство продолжуваат да бидат 115 пациенти. Повторно тука имаме една добра вест, што најверојатно едниот пациент денеска се враќа од Белград и ќе се врати за понатамошно лекување тука во Скопје. Пациентот е во добра општа состојба. На прашањето на ТВ21 како министерот Таравари ја оценува неговата работа во менаџирањето на целокупната состојба со пациентите кои се здобија со повреди од трагедијата во Кочани, рече дека интензивно работеле. Nuk është puna ime, është puna e ekipit, këto që i shihni dhe plot punësuarve në shëndetësi që aspak s'i shihni nëpër pres konferenca. Këto janë vetëm, këtu jemi 6-7 vetë. Ekipi që ka funksionuar kanë qenë mbi 20-30 vetë, të cilët kanë dhënë mund të jashtëzakonshëm, a për vlerësim duhet të japin qytetarët. Неколку западноевропски земји понудија долгорочна рехабилитација за пациенти со посериозни заболувања, чие лекување може да трае со недели или месеци, најави Таравари по средбата со кризниот штаб.